студиото на Здраво Македонио. По 9 часот се дружиме со Коца Трајановски, директор на јавното предпријатие за државни патишта. Драгана Черних, сеизмолог од сеизмолошката обсерваторија при Природно-математичкиот факултет во Скопје и актерот Кирил Трајковски Максим. Останете со нас до 11 часот. 9 часот и 13 минути, верувам дека сте заедно со нас уште од рано и зутрина, па се до сега честе задоволство ке ми биде заедно со мојот уредник Роберт Јанков, да имаме навистина одлични гости во студиото. Роберт, и официјално пред камерите. Добро утро за тебе. Да, добро утро, ојдел, заедно ке го поминеме, ке се дружиме, одлични гости, видовме најавата, многу повеќе се разбира од тебе во продолжение, но гарантирано добра емисија до самиот крај. Така. Уште еднаш да ги представиме нашите гости. Веднаш дома на господинот Коца Трајановски ви благодарам на прифатена покана после долг договор. Благодарам ја и можноста да гостуваме во вашата емисија. Така. Веднаш до вас, Драгана Черних, добро утро и добре ни дојдовте. Добро утро. И веднаш до вас, Кирил, вие сте ни домашен, но сепак и официјално добро утро, Кирил Трајковски Максим, кој што е дел од Канал 5. Добро утро и добре ни дојде. Добро утро, Александра, ти благодарам за поканата. Утрово гледачите ги разбудивме со една интересна тема, која што сите не засега, дека Скопје во првиот ден од неделата е меѓу најзагадените градови во светот. Па би ве прашала сите, како граѓани, како жители на главниот град, кое е чувството на оваа тема за сите вас? Еве, Драгана, како единствена дама во ова друштво. Од гостите. Од гостите, така. Па, по долг период Скопје повеќе години е исклучително загаден, особено во зимскиот период. Така. Се уште не почнала зимата, меѓутоа исклучително е загадено. Ние се чувствуваме ужасно секој утро кога тргнуваме на работа. Јас, впрочем, живеете на водно, па може би имате мала привилегија да по... Не само што живеам на водно, него и сеизмолошката обсерваторија се наоѓа на падините на водно. И кога ќе пристигнам во сеизмолошката обсерваторија и кога ќе го погледнам градот, значи маглата, која што е, односно, загадениот воздух, што е покриено Скопје, ме ужаснува. Верувам. Се надевам дека во скора иднина ќе се промени нешто во таа насока. Така. Кирил? Како татко, како родител, како некој кој го расте и одгледува своето семејство во главниот град, кој е твоето чувство на оваа тема? Па јас од предизвестно време се вратив од село, живеев на село веќе една година во село Јубанци. Тоа веќе не е село, Јубанци е мал град. Сопско. Да, Скопска Црна Гора, блиску до моето село Бродец. Токму така. И кога ќе станам со Бајле, мислам таму кога бевме, буквално се гледаше како еден облак од смок и што да каже човек, се вика, види ги луѓево, кој знае како им е под овој тампон, што се ноѓаат и што се дишат. Е, сега моравме заради олврски, нели, со дечињата, како што спомна, тргна во школа Дениција, прваче е во Лазо Ангеловски. Благодарам се, вративме во Ново Лисиче, а Ново Лисиче... Нема ли Јубанци училиште? Па тамо да го... Има, меѓутоа таму има друг проблем. Селото си има своји предности, меѓутоа и своји недостатоци. Многу е далеку за нас, бидејќи почнува, нели, доди на различни секции, сега еве на балет се запиша и треба постојано детево да го шеташ, да го носиш нагоре надоле. 16 километри се во прашање, значи едно одење и враќање 32 километри, а тоа удара по џеп и си викаш, ајде ќе се вратам ја, нели. Живее во Ново Лисиче 15 години, јас сум од таа населба. Не знам, родени и прасна. Ете, така, и се вративме тука, меѓутоа сега и викам и на сопругата, може би имаме некакви предности што сме во градот заради близина на сите тие работи кои што, нели, ни се потребни за деца, меѓутоа има и големи недостатоци заради воздухот што го дишеме, поготово во Ново Лисиче, бидејќи мислам дека и најзагадената населба во Скопје. Ново Лисиче и други населби. Господине Трајановски, ова прашање вам ќе ве упатам пред се како граѓанин на овој град. И како некогашен татко на главниот град. Па видете, за нова тема... Многу се зборува. Многу се зборува, а... Значи, јас и како градоначалник на градот Скопје имав можност, имав обрска да допринесувам за намалување на загаденоста на градот Скопје. И од сегашен аспект, можам да и од тогашен зборував, дека на Скопје му треба стратегија за намалување на загадувањето. Таа стратегија треба да биде државна стратегија, по која треба да биде вклучени сите фактори во држава,
И таа стратегија треба да биде долгорочна. Значи, кога ќе речем стратегија, зборам на 20-30 години. Тогаш се сеќавам кога бев градоначалник, Мексико, Сити или останатите градови има стратегија 25-30 години стратегија за справување со загадувањето. Кај нас се бараше сега и веднаш. И многу и нормално што се бараше сега и веднаш, меѓутоа за жал како држава, како град Скопје, не ја направивме таа стратегија, не се обединивме околу тоа за да може да биде загадувањето намалено. Многу фактори влијаат на загадувањето, пред се местоположбата на градот Скопје, тоа е една котлина од, да речем, скоро од сите страни, значи со опкружена со ридови планини. Влезот, излезот, значи, ако земете од Катланово или ваму, од кај Сара е премногу мал за движењето на воздухот, така да движењето на воздухот, ветерот, допринесува многу. Покрај тоа, исто така, ние треба да внимаваме сето оно што влие на загадувањето. Од, речем, од затоплувањето, кој се рече Драгана, значи во зимските периоди, на државните институции. Јас се седјам, кога дојдов, клиничкиот центар беше еден од најголемите загадувачи. Тој се уште се затоплуваше на нафта. Па донесовме газ. Јас како градоначалник три училишта гасифицирав. Три до четири училишта, значи ГУЦ, значи градишто училишен центар, Арсени Јовков, уште едно училиште гасифицирано, планот беше сите училишта се гасифицираат. Тоа е еден аспект. Потоа сообраќајот како многу еден од загадувачите, да речем, покрај издувните гасови, јас би го истекнал и начинот на чистењето на улиците, дали тоа што кој ќе падне прашината, еве, се движите по некој селски пат. Нема прашина, нема загадување. Поминали првото возило, прашината се дига. Второто, таман ќе падне, второто возило поново ја дига. Затоа ние користиме на искуство од тоа е едно од мерките. Тоа има сплет на мерки многу да улиците ги прскаме со една течност која малку е леплива, тоа е частичките кои паѓаат, веќе кога ќе помине возилата не се дигаат нагоре. И имаме специјално сообраќајни знаци на тие улици за да внимаваат возачите кои се движат дека треба да намалат брзината и на лизгавоста да мива. И тоа до некаде тоа беше обид за да се намали загадувањето. Постојат многу и уште низа многу фактори кои што влијат да не ја земам целата емисија, може многу да се зборува цела емисија за загадувањето. Вистина може многу да се зборува. Да. Да ги потсетам. Бидејќи на вистина еден проблем на град Скопје кој што влијае и на квалитетот на животот, на здравјето влијае на луѓето и затоа сметам дека треба да се обедини и владата, и општините, и градот Скопје, министерствата исто така и да се направи една ствар. На вистина, долгорочна стратегија. Скопје не може да биде да се справи со загадувањето за година, две, три, четири. Ја би рекол дека најмалку 10 до 20 години му треба со добра стратегија да се справи со тоа. Колку политичарите не ги наследуваат практиките од своите предходници, не ги предаваат на своите следбеници. Ваш наследник беше господинот Петре Шелегов, од како вие стапивте на функција во 2009-та на како градоначалник на Скопје, па колку она што било добра практика не било наследено и превземено и колку е заради или мислите општо? Сите. Општо, значи сите знаеме во каков град живееме. Транспорт, собрај, све. Видете, пред се, значи, тоа е една, ај ми рекол, една болест во Македонија. Зошто имаме таа болест? Условно да кажам, че ја молам, немој да погрешам и да ме назборам. Да, јас кога дојдам, од мене почнува се. Значи, се што е пред мене не важело ништо. Како? Одново деградиме држава постојано? Јас се сеќавам кога дојдов, пред се ги викнав стручните служби, бе пред мене беше господин Трифун Костовски, велам, ајде да видиме докај се проектите така на Трифун Костовски. И ми рекува, прва не е Илинденска. Веќе имал проект господин Трифун Костовски за еден дел од Илинденска, тоа е од фонтаната Лотос од Сет, па се до 8 септември. Во ред да го почнеме веднаш. Меѓутоа, века нема градежна дозвола. Одиме во центар, вели, не можеме да издадеме, затоа што е ниту проектот ниту по ГУП, ниту по ДУП. Една година, значи тоа беше некаде мај-јуни 2009 година, дури следната година го почнеме откако комплетно го средивме проектот за да биде со сите можни дозволи. И се направи Линденска, така, онака како што се направи.
и за да не зборам за останатите. За жал, значи, јас мислам дека кога заврши мојот мандат, значи вториот мандат, остав многу проекти кои што остана заробени во фиоките. Или пак се игнорира, не знам зошто, наместо да се направи тој проект. Еве, универзалната сала да ја земе. Еве, да го покажеме, бидејќи сите знаеме и свидоци сме на тоа. Само го гледавме тоа видео. Така. Значи, овој проект како би требало да... Кога се смени власта 2017, мислам во јуни, околу почетокот на јуни, новата влада дојде, и јас се уште бев градоначелник до некаде до октомври месец, мислам 2017, отидов кај господинот министер за култура, господинот Ладјозовски, и му велам, еве го проектот за универзалната сала. Го направи градот Скопје заедно со Министерството за култура. Министерството за култура го финансираше проектот. Ќе ве молам, ако можете, вие направете универзалната сала, вие ќе бидете тој, кој што ќе бидете забележани во историјата на Скопје, дека сте направили универзалната сала. Јас ќе се фалам, или ќе речем дама, јас го направив проектот. Ама и вие ќе се фалите, јас ќе се фалиме за нешто направено. А ако не го направиме, онда и јас, и вие ќе бидеме од граѓаните критикувани зашто не сме го направиле. И остана тој проект во фиока. А ако земете, тука имам уште еден, ќе ми извините, малко ќе го земам никакво просторот. Никакво проблем, благодарам што ми го донесете ова. Ќе го земам просторот, ако земете Луна паркот, или забав... денешните деца немаат, ја немаат привилегијата на Луна парк. За жал, да. Значи, иронијата да биде голема, не знам зошто е таа негаторска однос према секој што бил предходно. Наместо да се надоврзате, како што рековте во темата, и ова е делот на паркот. Овие справи што сега ќе ги покажете, беа или набавени дел стигнати едно 7-8, или дел стигнуваа за месец-два во Скопје. Тие беа тие справи беа донесени и при набавката беше предвидено... Значи, ова е набавено? Да, беше набавено. Уште, каде стои? Ако ми заврши 2017-та, смета дека крајот на 2017-та, почетокот на 2018-та, тие беа во Скопје, во некој од депоа, некој магазини, кои што добавувач од Геонет. Па кај се сега? Заради тоа што добавувачот имаше обрска спрема тендерот да ги да набави и да ги монтира. Ради тоа што овие справи, не толку ова, толку овие што беа адреналинските, има движење, има динамика, кинематика има. Господине Трајановски, ова се случај, државни ова, ако го земете, пари на граѓаните, да, кои што на граѓаните. Стојат ако, во некој магазин, како што кажете. Ако земете оваа слика или оваа, овие што се адреналинските, ти имаат движење, имаат опасност по живот и затоа многу беше важно фирмата која што се набавија, а овие справи се набавени од Замперла. Тоа е италијанска компанија која што е најпозната во Европа за овие. Тие ги прават фундаментите. Фундаментите се огромни бетонски фундаменти кои што треба да држат статика, динамиката на движење на овие справи и да одговараат за, како да кажам, да одговараат за животот на луѓето кои што за кои што се движат, кои што се заболуваат на овие страни. Но зашто она што е набавено е во магазин на локација? Планот беше, веде, прв пат имавме 2-3 пати многу работев на Луна паркот. Единствено достигнување беше на тие што ме наследија, што го применува на место во Луна парк, во културно забавен парк. Неминавно на името. Молам, ние во Македонија немаме ни култура, ни пак забава. Јас се чудев просто. Значи, да му донесеш на некој проект до крај. Да не го инсталира, стварно нема објаснување. А предходно партерно уредување комплетно. Значи, партерно уредување вода, струја, канализација, патеки и обележани места кај што треба да бидат овие. Ке ни одговорите ли кратко на прашањето дали Скопјани ке имаат Луна парк? Не зависи од мене тоа. Мислам дека треба да имаат и мора да имаат со гледа тоа што... Го имаме веќе исто. Веќе имаме добро. Требаше летото 2018 овие справи веќе да ги користат луѓе. Да се надеваме дека справите се во функција, но да се надеваме дека Скопје нема да има силен земјотрес во блиска иднина. Госпоѓа Драгана, вие сте најактуелни во периодот кога на Скопје или на Македонија му се случува земјотрес, а никој не посветува време и внимание што се случува во сеизмологијата. Па споделете ни што значи да сте сеизмолог по професија. За мене најинтересното нешто. Љубовта кон физиката,
прерасна во љубов кон сеизмологијата и од моето вработување во сеизмолошката обсерваторија далечната 86-та година е местото каде што го доживувам дека одам дека ми е забавно. Покрај тоа што работам, дека ми е забавно и можам да поминам многу часови на моето работно место. За да бидеш сеизмолог, треба многу. Освен што треба да се дипломира на некој физика е нај соодветното за бидејќи сеизмолошката обсерваторија припаѓа на природно-математичкиот факултет, ние имаме избори во звања, значи мора да се напредува магистратура во Загреб и докторски студии во Скопје. Така да во моментот сум редовен професор на природно-математичкиот факултет. Каков е интересот на студентите и колку оваа година, бидејќи сите знаеме дека во октомври се уписите, колку студенти се запишаат токму на овој? За жал се само неколку студенти кои што се запишани на насоката студиската програма геофизика со метеорологија. Инаку сеизмолошката обсерваторија има простор за вработување на повеќе сеизмолози. Минимум уште петорица за проектите, за обврските кои што ги има сеизмолошката обсерваторија и ако сакаме да напредуваме, да бидеме во чекор со светот или еве со нашето обкружување, би морало да има повеќе луѓе во обсерваторијата. Колку сте во моментот? Во моментот сме тројца доктори на науки и тројца млади кои што се две години... кои што па не се обучуваат и работат во сеизмолошката обсерваторија. Они се две години веќе во обсерваторијата. Еден ќе биде магистар следната недела, другата колешка ќе биде за скоро за некој месец, се надева би третата во блиска иднина. А потоа им престои нели работа. Но тоа е многу мал број на вработени за да се прати целиот процес на случување во премал број на вработени со оглед на тоа што сеизмолошката обсерваторија покрива 24 часа, значи тоа сакам да кажам, постојано, да. Постојано, значи континуирано регистрирање на земјотреси, односно на сеизмичноста на територијата на Македонија и пограничните подрачја. Ние имаме работно време од 8 часа во текот на денот, меѓутоа ние сме сеизмолози 24 часа во било кое време на денот и на ноќта. Имаме обврска да ја дадем известување до јавноста, до вас медиумите за случен земјотрес и да е во текот на ноќта ние тоа го сработуваме и имаме известување до јавноста. Оно што го прашуваат обичните граѓани најчесто за луѓето кои што работат вашата професија, може ли тоа некако да се предвиди пред да дојде лошото, нешто што викаат, велат ако работа таму, дали предходно треба да знаат, дали во блиска околина предходно требало да има некој потрес за да знаат, посебно збориме за оние, не знам, над подрач. Да, над 5-6 степени што се. Земјотресите не можат да се предвидат, да. Тоа повеќе пати го кажавме. Ниједен сериозен сеизмолог не може да даде таква изјава. Меѓутоа, значи таму каде што имало земјотреси, правило е дека повторно ќе има земјотреси. Тоа се вели период на повторување на земјотреси со одредена јачина во одредено подрачје. На пример, за Скопското епицентрално подрачје 500 години повратен период за да се случи земјотрес со магнитуда како што беше земјотресот во 63-та, значи неколку 6 до 6,5 магнитуда според Рихтеровата скала и осетеност на земјотресот некаде меѓу 9 степени, 9 и 9,5 степени според Европската макросизмичка скала. Тоа е, значи, веројатноста да се случи земјотрес во тој временски период од 500 години, но тоа не значи ако се случи 63-та, сега ќе чекаме 500 години. Да, ќе сметаме, да, пола милени за од подоците кои што располага сеизмолошката обсерваторија, значи во Скопската котлина имало земјотрес 500-та, 1555-та и 1963-та, значи помеѓу вториот и третиот има 1000 години, што значи дека вториот земјотрес се случил на почетокот на тие предходниот повратен период од 500 години, а овој последниот на крајот на другиот период. Така да не знаеме, може би за 100 години би имало повторно земјотрес. Сето тоа зависи од геодинамиката на подрачјето. Така. Кирил, вашата професија се неколку. Актер, режисер и музичар. Но која ви е омилена?
пантомимичар. Тоа не го споменавме. Тоа не го споменавме. И на детски родендени во трговски центри. На секаде знаете, умеете да ја практикувате пантомимата, која без зборување го кажува она што сакате да го кажете. Говор на телото, да. Така, говор на. Па некој вели дека е најтешко, некој вели дека е најлесно. Јас велам нека пробаат па да видат. Но што вака од срце? Па не знам, јас од дете сум цело време со уметност, со театар, со музика. Пантомимата негде почнав да ја изучувам на мои 14 години. Сега покојниот мој професор од Национална академија за театар и филм Александар Илиев дојде во Македонија и ни ја представи таа дисциплина која што беше тотално непозната тогаш за нас, така. Нешто ново. И а и тука во Македонија, да, да. Реално сме два тројца дипломирани такви актери. Тоа во Софија се учи така? Се учи во Софија, да, но ние имавме, значи, во нашата класа како во склоп на актерската игра и театар на движење како посебна дисциплина каде што можеш да изучуваш па и балет, па и физички театар, па и пантомима. Така. Господине Трајановски, денеска сте на функцијата директор на јавното предпријатие за државни патишта. Слушнавме она што не е реализирано, што е убаво за Скопје, но што, на што граѓаните ќе се радуваат во делот на поврзување на нашата убава мила татковина во делот на патишта? За поврзување, пред себе рекло, внатрешно поврзување, дали тоа што се уште не сме додени до степен да се поврземе со соседните држави, пред себе со Бугарија и мислам со Албанија. Ако ме праша кај дојде градоначалник, викам дојдов на едно место каде што од едната страна се кинезите, тоа е са Кичев Окрит, од другата страна се американците, тоа се Тетово, Гостиар, Плебедо, а во средино се германците. Тоа е Штрабак. Тоа е моделот на градско. Интересна е комбинацијата. Не, добро, јас ја смислив вако. Велам, динамична е многу. Значи, наследивме некои проекти кои што се големи проекти за Република Македонија и проекти кои што беа или забавени, или пак, да речем, во одреден период и стагнира, во одреден дел и стагнира. Пред се, мислам, поради тоа што не се водило сметка... Зошто има така убава мала држава, плакаме навистина висока стапка за патарини, а се уште ги немаме патиштата за кои што треба да ги имаме? Значи, тука сакав да објаснам, значи, тука пред се многу политика има. Секаде. За жал, и она што предходно рековме не се продолжува, она што предходните застанале, наредните да продолжат, туку напротив се прават некои стагнации, па нови предвидувања. Така да е, веќе Кичев Охрид почна интензивно да се работи и се надевам дека следната година, некаде мај-јуни, најмалку една лента, почнувајќи од Врбјани па се до Охрид, со прекин таму кај Ботун, кај ќе биде ставена во функција, а може би и двете ленти, ама тоа е, како да кажам, доколку не послуши времето, доколку изведувачите се поагилни. Веќе тука ние се смени законот, воведовме една нова технологија. Ја во животот секогаш сум гледал како која сум на одредена позиција, да ставам нешто ново, кој што ќе бидеш запаметен. За себе лично и вака и гледаниве. Значи, се оведува една нова метода, тоа е асфалтирање на ниски температури со додавање на адитив. Во асфалт. Тоа е пред се мешато адитив со битуменот, а после тоа се прави нели со песок, со асфалт. Ако тоа било пракса во северните земји, почнувајќи од Германија па нагоре, кај нас ја воопшто не знам зошто не се применувало, нели во консултација со професори на нова ова треба да го прават стручни луѓе, се става тој адитив и може се асфалтира и на ниски температури, значи на нула или малку испод нула, и со тоа се овозможува да се да побрзо се завршат проектите, да се продолжи градежната сезона. Мислам дека оваа година првпат ќе го примениме тоа. И второ е почнавме и ноќно асфалтирање, ова го видовте. Заради тоа што се, не би го имале ние тоа ноќно асфалтиране доколку сме јули-август. Меѓутоа сега, кога треба да пуште, го пуштиме значи, патниот правец Чатал или она кај Страцин или клучката према Кратово, па се до Паланка, ќе ни недостатуваат уште неколку километри за да бидат пуштени 25 километри. И затоа тој интензитет, тоа да речам, на зголемување на мобилизирање на изведувачи, на надзор, на консултанти, на јавното предпријатие, за да можеме да го пуштиме пред нова година.
така да, предова година се надеваме дека. Така да, предова година можам да кажам сега еве дека официјално дека со сигурност ќе го пуштиме градско Дреново, она е кружниот тек према Кавадарци. Тој со сигурност ќе биде пуштен во употреба и преми реков огромни напори да го пуштиме од Страцин па се до Фаланка. Ќе се промени ли цената на патарината бидејќи континирано расте? Па ја мислам дека нема да се промени тоа, туку ние треба да измислиме да смислиме, веќе сум релативно нов, знаете, се уште ја учиме условно кажано азбуката на ова јавно претпријатие. Значи, мора да направиме некој метод за да биде зголемена проточноста на нашите патарини. Сега се уште она што е воведено како им так да, делува брзо и едноставно, меѓутоа само во одреден правец, не и на секаде. Да, бидејќи има, видите, има еден проект кој што е околу 12 милиони евра за модернизација, средување на патарините и тоа е закочен еве 2 месеци со огромни напори, со вклучувајќи ги сите и консултанти, и надзори, и проектанти, и изведувачи, кого не, овие 2 месеци за да можеме да го откочиме тој процес, едно било предвидено, друго треба да се работи. Стручните служби велат, вие треба да го правите без приоритет, не може, не е предвидено. И сета таа пинг-понг игра трае, мислам дека... По-добро од колку футбол, нека биде пинг-понг. Последниот состанок, така и тоа го решиме. Така да целта ќе не биде тие патарини да бидат проводни, да може луѓето да се поминуваат со најмали можни застои, меѓутоа ќе треба организација во целокупниот систем, да речем, на патарините, така да се изразам. Да. Доколку не бевте ова што сте денес, што би биле? Бидејќи имате дипломирана на Машинскиот факултет во Скопје. Видите, јас сум дипломиран на Машинскиот факултет, меѓутоа јас по професија сум програмер. Работевте во приватна компанија? Имав задоволство, так. Имав среќа, пред се, да работам во Металски завод Тито. 81-ва се вработи, веќе 82-ра Македонија набави најголем број на компјутери на единица површина во светот. Преку IBM, тука Металски завод, тука беше Железница, тука беше Железара, тука беше Алколит и останатите компании и се формираа компјутерски центри. Кој ќе се формира, кој ќе дојде на таква огромна опрема, а воедно имавме и најголема инсталирана моќност, меморија, полипожител во една таков, да речам, мал простор. И тогаш доаѓаат обуките. Јас имам околу 50 курсови во Словенија, во Радовлица, тоа местото за образование на сите кои што има IBS системи, тоа се 50 курса, тоа се около 50 испити за дизајн и програмирање на информативни системи. Многу актуелна така, професија. Да, некој време, извинете уште, ако не во моје време, 80-те крајот на 80-те години, ако гледате на улицата преку прозор, некој ги гледаш малку како човекот малку да е премногу замислен и забеган малку, 90% и неколку се мислеше дека ова е програмер. Стопа. Не е многу ова. Многу бавен, прикладна, меѓутоа, да, добро. Зашто бевме ние нашите процеси се мисловни. Така. Може за разлика од актерството, можеме 3 дена да програмираме збор да не прозбориме. Секоја професија бара многу мислење, секоја професија бара многу посветеност, да не ги подценуваме професиите, но... Не, начинот барам јас на... Така, од Металски завод Тито го имаме само влезот кој што уште сведочи на некогашно Скопје, а што ке сведочиме понатаму во ова гостување и какви разговори ке имаме, не го менувајте каналот и по реклами.